Добар ден сите почитувани претставници на медиумите. Денеска до Уставниот суд на Република Македонија поднесуваме иницијатива за поништување на изборот на командант на полициската станица Прилеп. Повеќе од еден месец полициската станица раководи лице со завршен факултет за физичко образование спротивно на закон. По член 24 став 2 од Законот за полиција јасно стои дека за командир може да биде избрано лице само со завршено соодветно високо образование, односно било кој факултет од областа на безбедноста, но никако факултет за физичко образование. Митко Чавков директно го прекрши законот кога го предложи, а Советот на општина Прилеп го прекрши законот кога незаконски го избра ова лице за командир. Ваквиот избор е нелегитимен и ја нарушува безбедноста на прилепчани. Затоа нема поддршка од опозицијата. Го повикуваме Уставниот суд во најбрз временски рок да се произнесе за законитоста на решението за командир на полициска станица во Прилеп. Професионалците мора да застанат на чело на прилепската полиција. Законите мора да важат подеднакво за сите. Правда мора да има и ќе има. Ви благодарам.